Приговорите на граѓаните на платежните картички се разгледуваат. Министерството за финансии и Генералниот секретаријат ги обработуваат и штом ќе имаат сумарни податоци ќе излезат и ќе ја известат јавноста, рече денеска вицепремиерката за економски прашања Мила Царовска, но не прецизираше на што точно се однесуваат приговорите. Важно е дека приговорите пристигнуваат, се создадоа можности да сите граѓани кои што сметаат дека се онеправдани поднесат приговор до институциите. Министерството за финансии и Генералниот секретаријат ги обработуваат и веројатно штом ќе имаат сумарни податоци, ќе излезат и ќе ја известат јавноста транспарентно за каков тип на приговори станува збор и од, секако, групирањето на приговорите е многу важно, колку од нив се позитивно решени, колку не, секако дека се бараат и докази да се приложат кон приговорот и на тој начин да може да им се обезбеди правото доколку им следува, а институциите направиле одредени технички пропусти. При тоа Царовска нагласи дека е важно институциите што ја спроведуваат ревизијата и примањето на приговорите да известуваат јавноста за целиот процес. Исто така, поради тоа што многу граѓани сакаат да се откажат од своите средства од платежните картички и да ги донираат, вицепремиерката потсети дека картичките се персонализирани и единствениот начин е тие да се вратат назад.